Невладините организации кои се финансирани од Сорос и од другите странски извори имаат континуитет во своето работење и кога нема и кога има протести. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски во интервју за Телеграф ги анализира протестите кои во земјава континуирано се одржуваат повеќе недели. Тренинзите најчесто ги вршат невидните лица на организациите на Сорос и од она што сум го слушал, честопати има крајно секташко однесување и предавања, обиди за врбување млади и перспективни луѓе и вршење индоктринација кон нив, а при тоа давајќи им пари и многу бесплатни патувања, кои главниот мотив да доаѓаат на тие предавања и обиди за перење на мозокот. Оние што по некое време нема да им ја прифатат играта, кои нема да подлегнат на индоктринацијата, се информираат веќе да не доаѓаат, за парите да продолжат да ги инвестираат во други, од кои ќе имаат ефект. Груевски за Телеграф вели дека голем дел од граѓаните кои се дел од протестите не полегнуваат на притисоците, но според него, дел од нив тоа го прават поради пари или страф. Не се сите вакви методи, имаат и пософистицирани, но имаат и многу вакви. Слушателите доаѓаат затоа што знаат дека со сигурност ќе добијат пари, најчесто во некоја многу лесна форма, например, давање некоја идеја, одржување некое предавање пред група студенти или слично. Голем дел од нив не подлегнуваат на индоктринацијата, но им требаат пари и слушаат и молчат. Некои од тие слушатели ми рекоа дека оделе на предавањата само заради парите, кои во тој момент им биле многу потребни, но се гаделе од она што го слушале и го гледале. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ вели дека луѓето кои не ја сакаат оваа владеачка партија, на секаков начин се обидуваат надвор да ја нападнат. Директна индоктринација. Младите луѓе да не ја чувствуваат Македонија како своја држава. И не ме чуди што денес без ниту малку совест некои млади луѓе ги сквернават спомениците на македонските херои кои ги положиле животите за денешните слобода и држава. Истите тие предавачи и слушатели имаат задача да гостуваат по емисии и најжестоко да ги напаѓаат владата и ВМРО-ДПМНЕ, да пишуваат колумни, некои од нив да бидат новинари или да водат некои емисии или портали, или пленуми, или протести, јавни дебати, да пишуваат негативно на секаде надвор од земјава против нас, да испраќаат илјадници писма и мејлови со оцрнување на владата, да даваат изјави за странски медиуми или странски аналитичари, да ги дружат и убедуваат дека во нашата земја нема слобода и демократија, за потоа истите да го шират тоа. Инаку од она што деновиве го објавија медиумите, видовме дека некои експоненти во протестите кои се организирани од тие невладени, земали и до 70.000 евра годишно. Груевски за Телеграф вели дека во моментот ВМРО-ДПМНЕ има два противника. Еден опозицијската СДСМ, другите се невладините организации кои постојано протестираат. Ние имаме две опозиции, една официјална, СДСМ со неколку сателити или човек партии со нив, и уште една, би ја нарекол платена опозиција, иако индиректно и оваа првата користи од средствата на втората. Веројатно некој проценил дека кога СДСМ е во опозиција, не може со собствени сили да се избори кај граѓаните за освојување на довербата и затоа вложува големи пари да им помага. И така е, еве повеќе од две децении. Сите невладини организации кои се финансирани од Сорос, кога е на власт ВМРО, работат, се борат повремено и протестираат против нас, а кога е на власт СДСМ, главно работат проекти што се поддржани од СДСМ. Значи, некој од надвор секогаш низ овие две и пол децении плаќа да му се помогне на СДСМ. Прво, затоа што со таков избор на кадри во раководството, неспособни се самите да дојдат на власт или да се одржат на власт. И второ, затоа што некој сака да се тие на власт заради некој негов интерес. Никој не дава толку пари без да има некој интерес од тоа. И да подсетам, ова не е само во Македонија, туку во повеќе земји, особено од Источна Европа и од Балканот. Груевски вели дека 2,5 децении ВМРО-ДПМНЕ се подпира на народот и се труди колку може повеќе да му биде сервилен да ги исполнува обетувањата кон него и неговите потреби и барања. Лидерот на владеачката партија вели дека во време на СДСМ имало помалку демократија. Зборуваа дека нема доволно демократија и слобода, а истовремено не се симнати од медиумите. Кога ние бевме опозиција, се сеќавам се боревме некој медиум да ни дојде на пресконференција, а понекогаш не доаѓаше ниту еден.
Или пак ќе дојдеа неколку, но ниту еден медиум во земјата немаше да ја објави пресконференцијата. Протестираат непричано со недели, уништуваат и оштетуваат државен имот, скверняват споменици на најзначајните личности од историјата, бојадисуваат објекти, меѓу кои има и такви што не се дел од Скопје 2014-та. Големата болка на СДСМ, нивното огледало на неработењето во времето кога имаа доверба од мнозинството граѓани и беа на власт. Според Груевски, Заев ја донеса Македонија во сериозна политичка криза. Според него, лидерот на СДСМ е свесен дека доколку излезеше на избори, тој ќе ја завршеше политичката кариера. Груевски во интервјуто вели дека ја поддржува работата на специјалното јавно обвинителство. Заев реално добро знае во каква каша ја доведе и земјата и себе си. Се надева на тоа дека тој што го донесе до тука и ќе го извлече. Тој знае дека не само што не сме готови, туку ако излезеше на избори сега, тој ќе беше готов како политичар, ќе ја завршеше политичката кариера. Тоа едва и го чекаат многумина во СДСМ кои имаат подобра политичка процена, дека со него на чело, освен правење штета, не може да се дојде на власт. Сега, со одлагање на изборите, е малку молесна. Купи малку време за правење нови пакости и манипулации. Откако не успеа операцијата со така наречените бомби да го смени јавното мислење, сега последна надеж му е специјалното јавно обвинителство. И тука, да бидам јасен, ние ја поддржуваме институцијата СЈО, затоа и гласавме за неа. Ние поддржуваме идеја за независно тело во кое веруваат и опозицијата и меѓународниот фактор, да ги истражи работите докрај со кои Заев лани се обиде да не прикаже во друго светло од она кое сме реално. Сакаме докрај да се расчистат работите, затоа што знаеме дека сме невини по обвинувањата што ни ги припиша председателот на СДСМ со неговата валкана операција, за која јасно ми кажа дека му ја обезбедила некоја странска разузнавачка служба, нешто што го виде и слушна цела Македонија. Порталот Телеграф најава продолжение на мега интервјуто на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ.